Најавиме следните случувања на фестивалот и како што рековме уште на првиот прес, дека една од нашите најголеми, нашата најголема радост на овој фестивал што покривам фестивалот на Шекспир, затоа што сметам дека со самото тоа, кога ќе се оформи фестивал, фестивалот на некој начин ги мотивира театрите. А секако се. Благодарам Елена за убавите зборови и исто со нетрпение очекувам да види публиката како ќе реагира на представата. Од левата страна на Елена е нашиот пријател и режисер Џон Блондел, со чие што представа со на возрастни, например, или таа тендеперток во 11 часот, меѓутоа неговите впечатоци од вчера отварањето може би ќе ги споделя со нас. Special introduce you. Се, значи, куклен